По нешто повеќе од еден месец жетвена кампања, земјоделците го собраа родот кај оризот од овогодишната реколта. Поради повремените врнежи од дожд, таа се одвиваше со прекини, што им создаде помали проблеми на производителите, меѓутоа во целина реализирана ефикасна и успешна жетва. Иако во одредени јатари, според информација од земјоделците, сѐ уште има по некоја неожнија на нива. Остварен е просечен принос од 550 килограми арпа по декар, што е задоволително, иако има производители кои ожнеа и по 800 и 900 килограми од декар. Годинава оризовата култура беше застапена на околу 3500 хектари, што е последица на рестриктивниот план поради ограничените количини вода во акумулациите пред почетокот на сеидбата. Ако од количините и квалитетот земјоделците се задоволни, од откупот и од цените се разочарани. Практично откупот повеќе не функционира, отколку што функционира. И земјоделците се жалат дека им се откупува само на поединци поради протекционизам кој ги практикуваат поедини преработувачи. Откупните цени се ниски и неприфатливи за производителите, бидејќи за арпата тие се движат од 18 до 20 денари за килограм, а за оризот од 40 до 45 денари за килограм, а ги следат и многу одбитоци по разни основи. Земјоделците со помали површини се жалат дека и покрај девалвирачката цена се принудени да ја продадат арпата, бидејќи нема каде да ја чуваат. Тие што имаат поголеми површини и сместувачки капацитети, сигурно ќе ја чуваат и ќе чекаат подобри цени.